Запалените стреловишта синоќа ги собраа Делчевци покрај огнот, со што испишаа нова страница во вековната традиција во Пијанец и Малеш за палење огнови за Прочка, како символ за бркање на злото. Во секоја населба, во секое мало се подготвува стреловиштето со смрека, но секоја година без конкуренција е стреловиштето во населбата Милково Брдо. Годинава беше високо 8 метри. Ние си сакаме да си продолжиме традицијата за Прочка Поклади, да си палиме оган, смрека голема. Со помош на децата им кажуваме, на внучињата, да ја продолжиме од колено на колено и така да тера традицијата стално, да биде, да се гори оген. Вика, тоа оген е за да се истера злото што е останало од старата година. Сега почнува веќе и пролетта, да се иде со чисто во новата година. Младите ја сакаат оваа традиција. Тие од рано утрото беа во акција на собирање смрека од околните ридови. Смреката ја набравме од Острец, од планината Острец. За сечењето само децата сечеа, а за редењето и затоварањето ни помагаа повозрасните. Па, седум-осум трактора. Па сакаме да имаме најголем куп и најголем оган. Немаме конкуренција со другите реони од Делчево. Дека оваа традиција е стара и има своја порака, потврдува и фолклористот Узунски. Тој запишал редици обичаи поврзани со палењето оган за Прочка. На палењето на огнот, момчињата ја изразуваат својата прва симпатија кон она што им се допаѓа, па прават пред тоа стрела, со стрелата, кога ќе запали огнот, се фрла преку стрелата и се зборува: „На ти, бабо, стрелата, да ми дадеш момата.“ Прочка е ден на простување, а во Пијанец останала и традицијата на задолжително месење баница и амкање јајца, обичај кој го собира семејството на родното огниште.